Добро вечер, добро дојдовте во неноќна програма, 18:30, четврток. Знаете дека секој четврток во 18:30 гледате неноќна програма на Ирис Телевизија, слушате на Универзитетското радио или ако сакате гледате на социјалните мрежи на facebook.com/ugdfm или пак Ирис Телевизија на Facebook ќе пронајдете. На сите овие социјални платформи, на социјалните мрежи, на интернет, на радио, на телевизија можете да гледате во 18:30. Денеска, оваа вечер имаме супер тема. Една е многу интересна тема која што е поврзана со медиумите и новинарството. Ако ја гледавте најавата, сигурно знаете за што станува збор. Дали локалните и регионални медиуми особено се на работ на изумирање? Дали ќе сгаснат медиумите, дали граѓаните ќе останат без информирање. Супер гости имаме во ова издание. Прв гостин кој што ќе имате прилика да го видите е председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија, Младен Чадиковски, кој што зборува од аспект на тоа што може Сдруженијето да направи. Втор гостин е Марина Тунева, таа е извршен директор на Советот за етика во медиумите. И трет гостин кој што ќе биде овде во студиото на ова моја место, ќе биде Милеко Котов, првиот човекот кој што прв има основано приватна телевизија во Македонија, може би и на Балканот се некои информации, не е официјално, затоа што нема не официјално, затоа што тогаш било полесно, не требало барања, дозволи, да. Чуда. Туку немало ни закон, како што се кажа. Охрабриле, добиле прва дозвола, како беше, ми се чини дека е според некој сосема друг закон, што нема врска да, со радиодифузна дејност. Тоа го знам, бидејќи сум сведок дел на тие времења, како да е тоа 89-та година. Значи, имаме комбинација оваа вечер од сериозни проблеми во медиумите и разговор со луѓе кои што се во моментот на позиции во здружение кои што работат за правата на новинарите и поврзани се со медиумите, но и разговор со луѓе со кои што ќе се подсетиме на некои времења, оние кои што се помладени ќе ги прашат родителите веднаш што е тоа теко. Меѓутоа ќе знаат, мислам тоа не. Ќе знаат, затоа што 2002 година како што знаат. Да, ама не знаат 89-та кога почнувале како. Е, да, 89. Ќе го прашаме ние сега, ќе го прашаме Миле за сите работи кои што се не ни се разјаснети, има многу митови кои што се околу телевизијата. Има хеликоптери, да, чудо. Да. Не знам, ќе видиме. Како и да е, најважно од се е дека во денешно време навистина состојбата во медиумите е тешка, посебно во локалните и регионалните. Се говори дека голем дел од нив се пред згаснување, од финансиски аспект немаат пари да функционираат како што треба. И најчесто за сето тоа обвинувањето одат на адреса на промената на законот, оневозможувањето локалните самоуправи, јавните предпријатија, државата да финансираат, да се рекламираат во медиумите. Иако јас лично не сум до крај согласен со тоа дека само тоа е проблемот, има многу други проблеми, тоа е еден од проблемите. Но, ќе говориме, ќе слушнете, ќе говориме со тоа и со Младен Чадиковски, ќе видиме каде лежи проблемот, дали има можности да бидат подобри работите, дали пазарот треба да ги среди нештата. Нема да најдеме сигурно одговори на сите прашања, тоа е многу тешко, но ќе се обидеме да чуеме релевантни мислења и тоа е во моментот може би најважно. Апсолутно. Ајде да додиме со првиот разговор, тоа е интервју со председателот на Сдруженијето на новинари, Младен Чадиковски, кој што е едно од сдруженијата кои што беа први и најгласни да прекине финансирањето на медиумите од страна на директното финансирање, меѓутоа сега моментално се во потрага по изнаоѓање на идеален модел, да кажам, за да се помогнат локалните и регионални медиуми да продолжат да функционираат. Да го проследиме тој разговор. Во неноќна програма на Универзитетското радио на Универзитетот Гоце Делчев разговараме со Младен Чадиковски, председател на Сдруженијето на новинари на Македонија. Младен, тема која што има многу теми актуелни во новинарството, меѓутоа една од нив која што се наметна во последно време е судбината на локалните и регионалните медиуми, електронски посебно, кои што велат дека наскоро може да згаснат. Има тука најразлични информации, најразлични причини според нив дека има многу проблеми, барат поддршка од сите здруженија и од Сдруженијето на новинари. Што може воопшто Сдруженијето на новинари да направи за локалните и регионални медиуми и имате ли увид каква е состојбата? Кога зборуваме за работата на локалните и регионалните медиуми,
и на новинарите кои што работат во локалните и регионални медиуми, постои една мала дистинкција и тука треба да се направат некои разлики. Кога ќе ме прашате што може Сдруженијето да направи, ние пред неколку недели промовиравме една анализа практично, која што се однесува на идните политики кон дописништвата, кон новинарите кои што работат во тие дописништва. Значи, една целокупна стратегија за тоа како можеме и што можеме да направиме за да ја зголемиме, подобриме обемот и квалитетот на работата на дописништвата. Што предвидува таа анализа? Таа предвидува на неколку сегменти е поделена. Тоа едното се однесува на МРТВ и на МИА, вториот се однесува на локалните, на националните приватни телевизии, кои што зрачат на државно ниво, и третиот сегмент се однесува на вестниците, кои што добиваат субвенции од државата. Имено, ние сметаме дека државата може многу лесно да го да реши делот овие проблеми, доколку се заложи за вработување на 24 дописници низ државата, низ 8-те планински региони, во МРТВ, заедно со снимателите и додатна опрема, значи отварање практично на канцеларии, дописништва во овие градови, практично во 24 центри низ државата, што ќе абсорбира една добра бројка на 50 на луѓе кои што одново би биле вработени. Тоа е едниот сегмент кој што исто така би можел да се функционира и да се сработи заедно со медиумската информативна агенција МИА, која исто така е државна. Вториот сегмент се однесува на националните телевизии. Можеме да забележиме дека во последниот период опаѓа интересот кај нив за вработување на дописници. Се намалува бројот на дописници во националните телевизии, што никако не би смеело да биде случај, особено за телевизии, мејнстрим медиуми, кои што емитуваат држава на целата територија, кои што се со претежно информативен или информативно забавен формат и како такви. Оваа анализа предвидува дека тие мора да имаат одреден број на вработувања, кои што ќе ги направат низ дописништвата. А ако знаеме дека има околу 8-9 вакви телевизии, ако се помножи тоа по минимум 5 дописници, тоа би било сигурно абсорпција на нова бројка од 40-тина плюс снимателе, значи 80-тина луѓе работени низ дописништвата. Сето ова треба да оди со законски измени или со измени во Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, каде што едноставно ќе се прописа дека за добивање таква и таква концесија, толку и толку проценти од работениот кадар мора да биде од дописништвата. Третиот сегмент е вестниците, кои што исто зрачат на државно ниво, односно се продаваат на државно ниво, и тие секако дека мора да бидат заинтересирани да вработуваат новинари од внатрешноста, особено што тие се корисници на субвенции од државата за печатените медиуми, и ова е дел од тие неколку компоненти кои што се веќе предадени и во владата, и во АВМУ, и во Македонската радио телевизија, и очекуваме овој процес полека да почне да се тркала. Малку е проблематично тоа што Македонија сега влезе во некакво предизборие, повторно, и може да се случи некакво задоснување, но ние сметаме дека сепак има доволно време за тоа да се направи. Евидентен е притисокот кој што се чувствува веројатно и во Сдруженијето од представници новинари во тие регионални и локални медиуми, кои што навистина западнаа во една лоша финансиска состојба, меѓутоа како последица на тоа што зависи долго време од државни или општински пари. Со членот 102 сега тоа е неможно. Сдруженијето на некој начин се смета дури како непријател затоа што е застапник на тоа дека треба да остане членот 102 за да останат независни медиумите. Тие велат дека без тие пари не можат да преживеат. Веројатно доаѓаат и до вас сите овие информации, како да има и некоја игра, веројатно како политичките партии повеќе да сакаат да го вратат, да ја вратат можноста за рекламирање, може би ги злоупотребуваат медиумите. Сдруженијето е пријател на новинарите, секако е пријател на новинарите. Дали е пријател на газдите и собствениците, не би рекол, но тесно соработуваме и треба да соработуваме. Во таа корелација, да, точно е детектирана проблемот, тие медиуми долго зависеа од државни пари и сега едноставно се соочија со недостатокот од тие средства. Меѓутоа, што тие државни пари донесува во тие медиуми? Да го видиме резултатот, да го видиме ефектот. Дали донесува
повеќе истражувачки истории, дали донесува повеќе подобра по квалитетна програма, дали донесува повеќе гледачи на тие медиуми низ државата? Не. Не донесува, напротив, програмата систематски се уништуваше во тој изминат период и оттаму ние сметаме дека директното парично вложување на државни пари во медиумите нема да им помогне на медиумите. Може да им помогне на собствениците на медиумите во одреден период да премостат одредени финансиски потешкоти, но нема да му помогне на новинарството да застае на здрави нозе, онака како што сакаме да биде едно новинарство. Што може да е солуција? Тука има повеќе моменти, зашто ние веќе разговаравме и апелиравме и баравме и во владата да се ослободат од непотребни давачки овие медиуми. Првенствено, оние давачки кои што се високи кон агенцијата. Да се намалат и казните. Да се намалат и казните, да, да бидат пропорционални во однос на нивниот обсек на работа. Да се направат даночни улеснувања за вработените. Значи, за пријавување на вработените, дали ќе бидат тоа ново вработени или за постоечките вработени. Доколку државата сака со еден линеарен закон, тоа лесно може да го направи. И иако тоа не е директна парична помош, на крајот на годината тоа ќе значи ослободување од таа сума што собствениците на тие медиуми се должни да ја платјаат кон државата. Значи, на овој начин не би имало проблеми во однос на таа селективност што постои, што секогаш може да постои. Од друга страна, ниту медиумите, ниту некој друг би се почувствувал или должен према некој друг, во случај према владата, па да мора да информира на начин на кој што тоа некој сака. Не велам дека оваа влада сака да влијае во уредувачката политика, но и најдемократската влада, да ја земете на светот што постои, ќе сака да оствари одредено влијание врз медиумите. Како е најлесно? Не постои власт. Не постои власт што не сака да има некакво влијание. Практично, не постои власт што не сака да има некакво влијание. А најлесниот пат за тоа е да ги платите медиумите и собствениците и потоа тоа последователно води кон првенствено кон автоцензура, подоцна може би и кон цензура доколку не се добри условите во демократскиот амбиент на земјата. Оно што го кажуваат како аргументи и локалните самоуправи, дека има новинари и медиуми кои што велат, локалните самоуправи велат, градоначалниците велат, имаме пари, сакаме да ви ги дадеме, не можеме. Меѓутоа и велат како и каде ќе каже една локална самоуправа дека утре ќе нема вода таму или таму или таму, тоа се аргументите дека нема ли како да кажат и дека треба да го платат тоа за да го кажат. Смете ли дека тоа може да се регулира на некаков поинаков начин, па ако има било што да доделува, да има критериуми по кои би доделувале, независно да се одлучува. Дали има начин да се избегне влијанија да се помагаат медиумите? Или е тоа тешко? Па, веројатно е тешко. Медиумите треба да го следат јавниот интерес. Јавниот интерес значи дека ако некаде нема вода или ако водата не е добра за пиење, тие тоа треба да го известат и без општината да им плати пари за тоа израстување. Тоа е добро за нивните гледачи, корисна информација. Тоа е добро, корисно за гледачите, за медиумот, за сите оние што гравитираат во тој регион. Јавниот интерес не може да се плати со пари. Јавниот интерес е јавен интерес. Тој е бесплатен. Тој мора да биде достапен на сите. Свесни сме дека кога имате потешкоти во работењето, потешко и ќе го реализирате тоа. Не можете да пратите автомобил со кола, со камера, со двајца, тројца луѓе кои што ќе снимат таа репортажа. Тоа е проблем. Меѓутоа, мора да се наоѓаат механизми кои што ќе го помогнат овој процес. Еден од тие механизми, например, може да биде промовирање или промоција на програмиот јавен интерес. Тоа порано постоеше преку Агенцијата за медиумски услуги, но беше искористено за повторно за корупција и затоа и се укина во одреден период. Ако сега се има желба, се има волја за да се направи некое тело кое што независно ќе може да ги споделува средства кон медиумите за документарни програми, аналитички истории, истражувачки истории, образовни, може едукативни. Да и додат директно, значи, кај производителите на програмата, тоа додат, за новинарите, меѓу другото, авторите. Именно. Во тој случај ќе се помогне и на медиумските групации,
и на новинарите, снимателите, монтажерите и останатите од кадар кој што работи во овие телевизии. На тој начин ќе се избегне самоволноста во доделувањето на одредени пари или во врзувањето на оние релации меѓу локалните моќници, градоначалници, со одредени медиумски групации, собственици на медиуми, па ако сакате и некои новинари и уредници кои тоа можат да го злоупотребат. Кон тие фамозни општински пари, знам дека имаше обиди да се добијат информации од локалните самоуправи колку тие доделиле средства на медиумите во нивните средини. И информациите неофицијални говорат дека и покрит забраната сепак пари одат народни кај медиумите, а пак имаме поплеки од медиумите. Дали имате од секаде одговори? Дали има одговори од секаде во врска со тоа? Нема од секаде одговори. Одговори има од 40-50% од општините од кои што се побарани вакви информации. Ние како за да ги побаравме тие информации. И доделени се околу 500.000 евра во медиумите од овие општини кои што одговориле на нашето барање. Зборуваме за локалните и регионални медиуми, што значи не е дека не се на некој начин повторно изигруваат законите и тие пари влегуваат во медиумите. Веројатно тие имаат некакви оправдувања дека се тоа постоечки договори, стари договори и така натаму и така натаму, но ефектот повторно е слаб, лош, односно не го дава потребниот резултат. Затоа сега би оделе кон барање на едно вакво системско решение кое што може многу да помогне пред се на новинарите и кадарот кој што работи во телевизијата, но и на медиумските групации кои што ќе добиат подобра програма. Со тоа, подобрата програма значи повеќе гледаност значи подобар маркетинг. И на крајот, само коментар за една, за мене, абсурдна малку ситуација. Кога се говори за тоа дека медиумите може би ќе сгаснат, најмногу говорат новинарите кои што работат таму, собствениците некако изгледа по други линии ги барат и на средби кои што ги организирахме ние како Сдружение новинари Исток, не дојде еден собственик, само дојде на телевизија. И од друга страна, има локални регионални медиуми кои што на вистина се курат и не се поддржани од некој мокен човек финансиски, но има и такви кои што задни стоат луѓе кои што имаат голем капитал, а велат дека зависат од само од парите од локалните самоуправи. Како ги толкувате овие две работи? Зошто собствениците некако ќе пуштаат во преден план новинарите да барат она што реално би требало собствениците? Имам чувство дека сите на некој начин сакаат да се оттргнат од овој проблем што се случува. Значи и власта и останатите чинители политички кои што би можеле да на било кој начин помогнат и се обидуваат да ја префрлат топката на новинарските организации и на здруженијата дека ете пари сега не смеело да се дава и така. Пари не смее да се дава, мислам, тоа го расчистиме. Самата влада кажа дека пари не смее да се дава, дека тоа зло не смее да се повтори и тоа зло, еве, не се повторува, но имаме елементи каде што има се случува. Има најави дека сака што да се врати. Дори најави од Заев имаше од премиер. Така е, тие веројатно не сакаат да бидат соочени со реалноста дека може да се случи затворање на одреден број на медиуми, тоа никој не го сака, се разбира. Но ако не се најде вистинскиот модел, тогаш повторно ќе влеземе во едни времења за кои што сакавме да кажеме дека се заборавени. Никогаш нема да бидеме сигурни дали го имаме, дали ја имаме вистинската независност на медиумите. Ако медиумите останат зависни од парите на државата, ние нема да имаме слободни и независни медиуми. Тие ќе бидат медиуми кои што ќе сервисираат кон информациите кои што се потребни на општините, на владата и така натаму, што не е основната цел на новинарството. Затоа ние ова го збориме и затоа се обидуваме да најдеме други форми за да ги помогнеме директно новинарите во регионите. Благодарам. Еве го слушате, видовте односно разговорот со Младен Чадиковски во насока која што и ја најавивме на некој начин, бидејќи Игор, ние сме во комуникација, имавме една средба која што организиравме со собствениците, да. На барање на колеги кои што работат во медиумите кои што се во незавидна ситуација. И пак ќе кажам веднаш да расчистиме. Не може човек да заземе став ниту стрикно нити во една нити во друга страна. Значи сосема јасно дека им се потребни средства на медиумите, но сосема јасно дека не може дека на секој бизнис му се потребни средства. Точно така. Нема бизнис кој што ќе каже, да. Мене не ми
ви се потребни средства. Ама ете, дошли во ситуација да бидат зависни најмногу од тие пари. Тие се изгледа најсигурни на некој. Апсолутно. Веќе ако одиш кај некој да се рекламира кај тебе, да, ти го молиш. Да, бараш овде, од него, бараш да му дадеш услуга за возврат. Содржани пари е најлесно, нели? Да. И веројатно затоа. Но, дека е потребна помош, потребна е, слушнавте некои размислувања од повеќе сфери од Младен Чадиковски, иако пак ќе подсетиме, ова е здружение на новинари на Македонија. Да. Се грижи за новинари, тама нели, ако размислиме дека новинарите работат во тие медиуми, оттаму зависи, значи не е неповрзано. Така, меѓутоа генерално персоналот не е само новинарски, тука има да. Голем број на камермани, монтажери, реализатори, режисери, директори, маркетинг. Значи медиумот е малку и мислам може ви гледачи да не знаат, ние знаеме, меѓутоа медиумот е генерално малку покомплексна институција. Особено пак телевизија е скапа играчка. Да, комплексна институција која што не е само новинари, можеби новинарите се најизложени во јавноста и луѓето мислат дека само новинарите се во еден медиум, меѓутоа мислам дека отприлика околу 40% се новинари, 60% е друг персонал. Добро, многумина и нас што не гледаат во моментот тие кои сме ние нели студио на универзитетска телевизија која што оди интерно само и на да. Социјалните мрежи, не знаеш што се крие зад камерата. Зад камерата. Не знам како се то тоа се реализира. Ние направивме значи, да, направивме едно видео за тоа како да доближиме ја, малку. Да го доближиме, не сме го измонтирале тоа видео, сега ќе Making off. Направиме. Не, во секој случај пак ќе кажам, ова беше посериозниот дел од темата вечерашната емисија, уште малку ќе се задржиме на тој дел, бидејќи да. Следна ќе ни биде Марина Тунева, извршен директор на Советот за етика во медиумите во Македонија. Која што, нели, Советот за етика се грижи за тоа да се почитуваат етичките стандарди. А тешко е се почитуваат со 8000 денари плата, нели? Тешко е, се е поврзано, се е поврзано. И тие и покрај тоа што, нели, тоа им е основна дејност, да се грижат за етиката, почитувањето на стандардите, сепак во контактите со медиумите, запознати се со состојбите и мислам дека пократка е малку изјавата, а мислам дека да, јас само дава интересна слика. Многу сум разочаран од дел од граѓаните кои што бараат новинарите да бидат абсолютно независни, да бидат богови во расудување, тоа да тоа што е, што е точно, што е неточно, да ја ловат секоја манипулација. И тоа се тоа се случува во македонскиот медиумски пост. Не, не, тоа е неможно. Кај што се е срозено, значи тоа е неможно, иако јас понекогаш сум многу во право. Да, да, да. Имаш ти институции што не ти функционираат, спорт не ти функционира, култура не ти функционира, здравство не ти образува. Судство да не говориме. Судство не функционира и сега чекаш ти од медиумите тие да бидат апсолутно функционални. Тоа е невозможно, значи и мора граѓаните да сватат дека не се дежурни виновници тие што ги гледат на телевизија како новинари. А најчесто сметаат дека се. Да, мислат дека новинарот е дежурен виновник за одредена дезинформација, а не знаат дека понекогаш за тие дезинформации стојат изјави на политичари, брифинзи на политичари. А плюс мислат дека новинари кои што водат вака локални вести, локални тематики, сметаат дека може да им ги решат проблемите. Да, да. Да, директно, и да направиш тој тоа. Да, и мислат дека ти да речеме, или некој новинар од локален медиум за плата од 10.000 денари ќе се фрли во оган за да го реши било кој обществен проблем, што мора да си признаеме дека е многу невозможно, дека некој новинар ќе се стави во клинч до толку за... Ќе се стави и ќе се покаје, затоа да. Што притисоците се големи, центрите на моќ се големи. Мислам дека тешко се издржува сето тоа, макар што малку притисоците во последниот време ги нема. Си забележал тоа колку интересно, кога, например, јас имам прилика, и ти сигурно си имал многу повеќе прилики, кога граѓани ти кажат, зошто ова не го кажете, зошто ова не го кажете? И кој ќе му кажеш, микрофонот дај да кажи го. А, не, не, вие, не, ме кажувај мене. А, значи, сите сакаат новинарите да ги користат како маша, а тие да не бидат имбулвирани. Ајде, добро, еве ќе ти дадам простор, кажи го тоа. Кажи го тој тоа, не кажува дека ја ти кажам. Најчесто е така, за жал, не сака. Ама тоа е тоа. И потоа почитува етички стандарди. Но, да видиме што Марина Тунева ајде. Мисли за проблемите со кои се соочуваат медиумите, не само за етичките стандарди, туку и за ова што е централна тема за нас денеска, во каква состојба се регионалните и локалните медиуми. Советот за етика, да, точно е во мисијата е да на ова тело да го разгледува почитувањето, односно непочитувањето на стандардите на професијата. Меѓутоа, во тој процес, ние сме во постојана комуникација како со националните, така и со регионалните и локалните медиуми, кои што ни укажуваат на околностите во кои што работат и причините поради кои што понекогаш се случува и да бидат пријавени случаи на неетичко известување и на таа страна. Меѓутоа, се пријавуваат и околности
околности како притисоци и предизвици во однос на финансиското работење, обстанокот и така натаму, така што ние сме свесни за начинот на кој што се одвива и нивната работа. Сме учествували во дискусиите околу тоа како понатаму, како да функционираат регионалните и локалните медиуми, имајќи предвид дека навистина пазарот е таков каков што е, околностите се такви какви што се, и тие се соочуваат со проблеми дали понатаму ќе постојат како, како медиуми. Она што принципијално е став на Советот за етика во медиумите е дека ќе продолжи да ги поддржува медиумите и ќе се залага за да нивната работа се одвива непречено, особено ако станува збор за медиуми кои што информираат во интерес на јавноста и кои што го целосно го почитуваат професионалното и етичкото работење како, како такви. Што се однесува за самата подршка, односно идејата за креирање фондови за подршка на медиумите, оно што сме го искажале како став заедно и со Сдруженијето на новинари како дел од медиумската заедница е дека прво тоа треба добро да се проучи како можност во смисла како тоа функционира во други држави, подршката на, на, на самите медиуми и според кои критериуми би се доделувала помошта кон медиумите или би се овозможувала подршка на проекти од јавен интерес. Секако постојат примери и меѓународната пракса покажува дека постојат модалитети на, на подршка, особено кога станува збор за афирмирање на различностите, особено кога станува збор за проекти кои што ги унапредуваат правата и на, на заедници кои што чиј што обстанок и постоење е загрозено одреден начин и според таа пракса би сакале да се продолжи во насока на испитување, на доследно испитување на моделите кои што се возможни во наш амбиент, а имајки предвид дека долгогодишната пракса на подршка на медиумите со државни средства во минатото покажала дека навистина има сериозни последици како што е необјективното информирање, пристрасно, клиентелистички однос кон одредени центри на моќ и така натаму. Кога како заедница ги искажуваме тие ставови, секако се раководиме според последицата, меѓутоа сакаме да се раководиме и според она што е можност за развој и подршка на таквите медиуми. Така што ние силно се залагаме и ја пренесуваме пораката дека треба да се направи една детална анализа која што ќе укаже на трендовите кои што постојат и се прифатени во меѓународни рамки, и мајки го предвид, нели, и локалниот контекст секако, и понатаму се што ќе се прави во таа насока да се раководи според тие професионални практики кои што ќе гарантираат дека нема да има загрозување на независноста и објективноста на самиот медиум. Секако треба да се остави да функционира и самиот пазар кој што треба да покаже кои медиуми треба да останат на медиумската сцена, а кои можеби доколку не работат во согласно со критериумите за професионалност, треба да бидат повлечени од пазарот. Меѓутоа тие работи одат секако заеднички. Ново место во ова студио, за многу кратко ќе дојде гостин во студио. Тоа беа двајцата гости кои што ги имаме од терен. Секогаш така концепираме емисијата, имаме неколку гости од терен и еден гостин во студио. Може понекош ќе имаме и двајца, зависно од тоа каква тема имаме и дали ќе има доволно простор овде. А можеме ние да ставиме многу игро, погледни, еден, да. До тебе два, тука три, четири, пет, шест. Има можност. Добре, дојде ли сте гости? Ово колку би било така. Добро. Ама како ќе дојдеме до збор? Ја не сум навикнат да не доаѓам до збор, да ти кажам. Така да, може да се забележи. Доста се двајца. Доста се двајца, окей. И ја и ти, толку. Во секој случај, Милеко Котов ни е гостен во студио. Човек кој што имал храброст 89-та година да отвори првата телевизија во Македонија приватна, може би и на Балканот, тоа време било многу ризично, распадот на Југославија веќе се насетувал и така натаму. Во секој случај предлагам да направиме на сосема кратка пауза и веднаш после тоа да го проследите тој разговор. Ние ќе опрашаме се што мислиме да опрашаме поврзано со телевизија Теко и функционирањето на еден приватен медиумски бизнис. Еве назад во студиото, неноќ на програма продолжува со нашиот гостин од студио. Многу ми е драго што имаме еден човек кој што е пионер во телевизијата, пионер во медиумите.
Сега може би не се занимава толку директно со медиуми, меѓутоа сигурен сум дека неговото искуство ќе биде многу интересно за сите, особено за Штипјани, заради тоа што претпоставувам дека добро го знаат. Со нас во студиото е Миле Кокотов. Добро дојдовте. Добро вечер. Човек кој што е основач на првата телевизија на Балканот, така ли остана да, сега? Да, така беше и така остана, тоа ќе биде запишано. Теко, телевизија Теко. Теко, да. 89-та како 89-та, некаде мај, направивме во една работилница во Исарот, во Штип. Ја имав сервис покрај другото работе во Министерство за одбрана, ама дополнително имав сервис за електроника, радио, телевизорски апарати. Што ви текна да отворите телевизија? Идејата беше, тоа е прагот на распаѓањето на Југославија. Бивша, ние како составен дел во, на Македонија во Југославија, насетивме дека е погоден момент за реклами на нашите производи кои ги произведуваше нашата фирма. Теко. Теко беше... Значи Теко на почетов не е телевизија. Не е телевизија, да. Тоа беше фирма за производство на и поправка на електронски апарати, на телекомандни уреди, Теко. От таму е името. Иако некои го мисла дека е телевизија Кокотов, не. Да. Не, тоа е телекоманди и почнавме со телекомандни уреди, со аларми уреди и ги презентиравме овде во Штип на стопанствениците, на директорите, социалистички фирми. Одевме, меѓутоа успех некако неколку што сакам. И требаше реклама. Ете тоа беше. Требаше реклама. Тргна идејата од реклама, дека е потребна реклама. Всушност тоа е. Значи, никој не ни веруваше. Ние бевме млади, јас бев 26-27 години. Отидеме кај директори да презентираме дел од нашата гама на производи кои што можевме да ја правиме, како електроника. Не ни верува едноставно. Редко кој од директорите се одважи да купи нешто од нас и после беа многу задоволен. И затоа решивме, викам, ова не ни веруват, мора да направиме реклама. Нешто што ќе имаме реклама. И тогаш би дојде на идеја да отвориме телевизија. Беше забрането, се разбира. Строги закони, недозволиво да се има приватна телевизија, ниту да помислиш, нити радио, нити телевизија. Но климата беше веќе на прагот на повеќе партиски систем, се зборуваше социјалистички сојуз на работниот народ и така на, да се претвори во партија социјалистичка, СКМ, односно социјалистичка комунистите на Македонија, да се претвори во СКМ, ПДП и така натаму. И то, но, се зборуваше за нови ветришта, владата на Анте Марковиќ во тогашна Југославија беше многу ориентирана, отворена за такви работи. Се формира Јутел, но обшествена телевизија беше Јутел. Држава. Тоа беше еден проект одличен тоа време. Да? Анте Марковиќ сакаше да направи телевизија независна од ИРТ, Југословенската радиотелевизија. Почувствувавме дека токму тоа е моментот. Ако може да прават тие Јутел, зошто овде може ви некој ќе дозволи да се... Па, идејата беше прво да ја дадеме на социјалистички или на младинската организација. Така, за да има некоја форма. Сојузна социјалистичка младина. За да не речат нелегални сте. Така е. И тоа не беше идејата. Ќе ја дадеме на ова, ќе се прават вести, ние ќе си имаме реклама неограничена, зашто, нели, ние сме и собственици и така натаму, но ќе биде под покровителство на младина. Ама почнаа веќе, нема да бидете со младина, ќе бидете под социјалистички сојуз, па не може вака, не може... Уште веднаш почувствувате притисок, имајќи медиум? Па да, почна, со тогашните медиуми во Штип, електронски поготово, печатените беа одлично настроени кон нас. Кога отворивме, кога пуштивме сигнал, сите беа... Штипски весник? Сите не сакаа, на некој начин. Многу од директорите ни помогнаа со тоа што и кола дадоа, и шофери дадоа да одиме по Југославија да гледаме. Тогаш беше актуелна студио Б во Белград, не приватна, меѓутоа независна од ЈРТ. Имаше и таа притисоци, ќе ја затварат, нема да ја затварат. Анте Марковиќ дозволи. Овде на еден митинг на Анте Марковиќ како сојузен премиер или председател на извршен совет на тогашна Југославија, дојде во Штип и 89-та и праеше митинг за
партијата Сојуз за реформски сили. Така. Тоа не ги паметен вие нормално. Да, па беше и он современик, значи тој работеше кај нас, тој беше уредник и вести водеше и така. Едно време па се собравме добра екипа. Имаш. За жал покојниот Павле Георгиев. Така. Кој беше дописник на македонската радио телевизија. Прекрасен човек, тој почна фактички со нас. Но имавме и многу непријатели, се разбира од тие кои што веќе имаа монопол, монопол имаа на информации и се сеќавам тогашната влада прва 90-та година имаше еден министер Митко на за информации. Од Австралија беше дојден, македонец. Тој велеше нема да имат приватни радиотелевизиски станици. Односно, може да има, ама само да пуштат музика, без информација. Нема фести. И јас тогаш му велам, па джубокс ли ќе бидаме ние? Шо ќе бидаме? Пушти паричка, слушај песни. Значи, мене целта ни беше информативна програма. Тоа е окосница на приватните медиум. Нашата програма ТЕКО, независна приватна радиотелевизиски станици, независни приватни радиотелевизиски станици во Македонија, колку и да звучи сега тоа приватно, ама тогаш беше малку невообичаено, ама сега е, нели? Луди и чудни времења. Беше прифатена од една политичка партија, не викнаа кај нив, дали ќе сакате да, но да не бидеме инволвирани политички. А вие во вашата програма, велам, може да... Од економски аспект, колку беше тешко или лесно тогаш да се формира телевизија? Политички беше многу тешко. Политички? Најтешко. Значи, ние на 2-3 дена одевме во Скопје во новиот парламент, само што се формираше, да лобираме дека требаат приватни медиуми, дека тоа е незапирлив процес, знаете. Концесијата се смета за национално разбирање, многу, имавме многу големо разбирање од тогашната влада, првата влада. Практично сте го оделе патот, сте го пробиле патот за оно што е денеска една плева од приватни медиуми. Да, се сеќавам овде новинарите во Штип ни дадоа голема поддршка. Дел од новинарите, по големиот дел, затоа има, што... Има и некој што... Да, па, велам тие што беа монопол тогашен, единствени беа како вести, и се чувствува комотно и мокно, затоа што ако имаш вести си мокен. Не му се меша никој во пазарот. И почувствуваа дека ќе има и против нас беа, и против новото радио после 2 години што се јави. Канал 77 да. Горан и така натаму и тие беа многу против нас. Да, тоа беше време во кое што имаше многу расправи меѓу новинарите. Денеска можеби и не е така, меѓутоа во тоа време, во денешно време секаде можеш да набавиш опрема за радио или телевизија. Да, како да, тогаш да. Беше? Знам дека се носеше од странство, од Италија, од Карлеце. Прво бевме на некој начин релативно затворена земја. Не беше вак интернет немаше. Уште, да. Интернет немаше, немаше од каде информации, туку едноставно ентузијазмот и знањето на со електроника, хоби ми беше електрониката. Направивме прв предавател. Па го тестиравме, па немавме. Со што да го тестираме? Направен тогаш... овде сам го направите. Вие да, го направите. Да, јас, да. Не купен од... Не купен. Значи, баш од нула так. Литература немаше од кај да читам како се прави тоа. Па. По интуиција, дел по дел, може би требаше неколку месеци експериментирање да се имаше направи. Имаше ли профит? Профитираше ли теко одредено време? Или... Не би рекол беше профит. Повеќе на ентузијазм? Не би рекол профит. Знаат и вработените тогаш. Беше, сите бевме како екипа ентузијастички. Највише кошташе вестите да собереш тим од новинари. Знаете, они, бил е уредник кај нас. Да треба тие луѓе да се платат, нели, не може да доаѓат, но тоа беше друго време, не е како сега. Повеќе бевме ентузијасти. Реклами тоа почнува претставувам процесот на реклами и претходно немаше многу реклами на национални телевизии, овие што беа во државна собственост, сега приватните претставувам. Тоа беше вечна борба како да се дозволи еден простор на приватните медиуми да екзистираат, зашо не можеше на друг начин освен преку реклами. Спонзорства, донации. Ние едно време имавме и спонзорства, донации, собиравме... Од граѓаните? Од граѓаните, да. И имавме инкасатори. И пак ја. Огромен дел од луѓето. Па од таму доаѓа најголемиот број на пари за да... На доброволна, да. Ти дзвони на врата. Да, ако ние го викавме инкасатор. Ние сме од ТЕКО. Направивме и договор и така натаму. Интересно. Се консултиравме со почетоци, тешки. Ако денеска би требало Милеко Котва да се одлучува да прави телевизија, дали би се одлучил? И која споредбата на тоа? Денеска е сосема друго време. Сосема друго време
и мислам дека е многу потешко од тогаш. Стандардите се веќе многу големи. Тогаш можевме да се споредуваме со македонската телевизија, со југословенската радиотелевизија. Иако беа огромен монопол, огромни куки, сепак далеку беше дигиталната технологија за нив. Ние почнувме со ефтини дигитални уреди. Предавател, како што реков, направивме ние. Камера немавме. Ги користивме камерите на пријатели, на луѓе кои што снимат свадби. На почетокот немавме ниту камера. Значи, огромна желба, знање да се направи предавател, антени, се беше провизорно и охрабрени од сигналот што е одличен, што се примаше низ на голема, скоро над низ цел град, почнувме со смешна мокност, РФ мокност, од 0,1 ват. Македонската телевизија емитуваше од Исарот со 5 вати. За после 3-4-5 години да набавиме професионален од Италија предавател од 150 вати. Според вас, зошто денес нема луѓе кои што се одважуваат да инвестираат во областа на медиумите? Нема многу инвеститори, еве цел Балкан има инвестиции странски и тоа кои што навлегуваат во медиумите. Дали може би вие тогаш имавте некој понуди да биде откупена телевизијата? Имаше. И зошто, да речеме, според вас не се одлучуваат луѓето да инвестираат? Се сеќавам, дојде директорот на Силекс Крато. Тој го отвори после Сител. Сител, аха. Тоа бе две години пред да се отвори Сител. Дојде овде на вечера, не однесе. Вели, вие заборавите го тоа што го правите. Вие правите играчки. Ке биете кај мене, стан во Скопје, ке работите за пари, не прашувате, ке отвориме теле... А за дозволи, јас обезбедувам. Тогаш немавме дозвола. Доаѓа да не затвораат, неколку пати доаѓа од... Сегашната агенција за електронски комуникации тогаш беше во состав на сојузна управа за радиоврски. Ама како што реков, беше овде дошол Анте Маркович, сојузниот премиер во тогашна улога. И ние му наместивме неговиот говор од 3 часа на плоштадот, го снимавме наш човек, камерман од свадби што снима и го донесе право кај нас горе на касета, обична VHS касета. Тоа беше квалитетот. И го пуштивме преку обичен видеорекордер. Го пуштивме 3 часа, а му наместевме телевизор кај што требаше по протокол тој да руча. Во Астибо, тогашниот хотел Астибо, сега Оаза. И тој се гледа на телевизорот, се гледа минута, 2, 3, 5, 10, цел ручек, цел саат се гледа и прашувал таму. То македонска телевизија толку ми дава простор. И Царев Никола беше тогаш уредник, тој беше присутен таму кај него и го земе првото интервју од Анте Маркович и се сеќавам како тој го отфрли прво. Ма немојте, моли вас, вика, не сакам интервју. И Царев му вели, ама господине Маркович, господине председателе, ова е, вика, приватната телевизија што ја гледат. Застана, ги тргна обезбедувањето. 40 минути интервју даде човекот. Се што му лежеше на душа, оти не му даваа, иако беше премиер. Мокниците републички не му даваа, поготово Србија, не му даваа да постави репетитори, а тие ги имаа, тие требаше да дадат дозвола. Вие сепак почнавте во еднопартиски систем, ама продолжите со фативте и од повеќе партиски. Да, еднопартиски почнавме. Колку време функционираше? 89-та во мај го пуштивме првиот сигнал. Интересно е тоа што на почетокот Анте Маркович ни даде дозвола. Сакам тоа да го надобрзам. Значи, после тоа интервју се видовме и вика, дојдете у понеделјак за дозвола. И ние не можеме да веруваме. Инаку пред тоа доаѓа од Скопје, луѓе ке не затвора. Да, вика, вие сте млади, да ви кажеме дека таква работа не може, а ние упорно. Упорно и упорно. Со упорноста многу работи во животот се прават. Но дојде до тоа дека телевизија теко функционираше и во повеќе партизмот, кога веќе Македонија беше со и избори фативте, и проблеми, и влегување на политичари во студио со пиштоли. И лаги за плаќање на политичка програма, па после не ни дадат пари. И такви работи, тоа е нормално. Секојдневни проблеми на телевизија. Потоа, ако не се лажам, веќе префрлање во друга телевизија, тогаш не риси сегашна кариера. Тоа го имавме првото, се спремаше првото соочување, првиот дуел во историјата на Македонија помеѓу двајца главни
председатели на политички партии, пошто во Штип се организираше избори, да ве подсетам, почина еден пратеник од Штип, и тогаш се правеше реизбори само за еден пратеник. Гедарчиски да не беше, да. Кога беше така, не? Да. Па, да. И целото внимание на политичко во државата беше во Штип. Па полосна, ние телевизија. Па после се сеќавам кога Ирис сите, беше, па сите, во кај што беше Амор клубот, имавме една така, дебата на избори од десетина кандидати како за пратеници од Штип и Асија воде, се сеќавам. Но какви беа времењата во вас од аспект на притисоците на политичките партии? Дали беа редовни плакачи? Дали можеше да издржи дали на телевизија? Може, да, дали може да се издржи? Отворено да ви кажам дека немаше притисоци, да ви кажам не може тоа така. Така. Иако ретки, со ретки исклучоци. Но сите доаѓаа кај нас и велеа емитувате што сакате, меѓутоа ние ако ќе побараме да ни дадете простор. Термин сака. Да. Обично така беше. Парафразирам, но така беше. Сега имаме, миле, ситуација во која се жалат сите телевизии, посебно регионалните и локалните, дека многу малку се рекламира стопанскиот сектор. Значи, многу малку од пазарот сакаат да се рекламираат. Во претходните 15-ти години зависеа телевизиите од државни пари и телевизиите се во многу лоша состојба. И влегува ли тогаш държавни пари, освен оно што партиите би платили? Или стопанството беше по-расположено за рекламирање? Не, Тони. Затоа ние се преориентиравме на маркетинг. Вести. Не. Вестите ни беа она што ни носеше пари. Да, ако не... немавме вести, ке имаше само... добро, ќе ви дадеме нешто така, колку еднократно. Така. Да, тоа е многу важно помош, дека вестите од тие директори социјалисти. Тоа, колку беа тие расположени да се рекламираат, класично рекламираат? Не беа расположени да се рекламира. На почетокот да, еднаш, два пати, додека си му интересен. Да. И тоа е нормално. Бевме, ајде да не кажам, миленици во градот. Таква телевизија никаде немаше. Доаѓа од Загреб, од Белград да ни интервјуираат. Да, излегува статија во вестниците по Југославија. Но интересно е тоа што кога почнавме вести да правиме, тогаш се осети и ние го почувствувавме. Мокноста на... Мокта на информацијата, на вестите. Да, така, на медиумот. Преку вести, преку правење на информации. И нема директор кој што е... се служувате потполно чист и даваа пари и вели голем дел од нив. Ке пуштам за реклама, ама не ми треба реклама. Да. Само така. Имаш ли тоа? Тоа е вистина. За без реклама пари. Да. Но и сега ние, нели, локалните предпријатија нешто нечисто снимаме, секојдневие и сега го има тоа, вест. И тие се почувствуваат загрозени, на некој начин нападнати, а не ни беше тоа целта, но и не повикат, ајде, ќе ви дадам реклама или ова, мислам, така беше, тешко, и сега е така тоа. Ние немаме, комплексно е прашањето, значи... Зошто не инвестираме? Немаме се уште... развиен пазар за па и мала државичка. Мал пазар за реклами. Мал простор. Економијата слаба. Сега е уште по-лошо. Сега имате кабелски телевизии со стотици програми. Интернетот е овде? Гледаноста е многу помала. Тогаш гледаноста на ТЕКО беше огромна. Ние ко пуштивме... Само сетете се, радијата тогаш работеа од 5 или 6 часов, така нешто беше. Немаше 24 часа. Немаше. И ние кога направивме тоа дека може телевизија и радио предавател да работи 24 часа како секаде во свет, имавме отпор токму од тие кои пружаа најголем отпор од медиумите, дека не може нивниот предавател да работи 24 часа. Во денешно време малку товар на медиумите и тоа што се плаки за фреквенцијата, лиценци, дозволи, тоа што беше добро плаќано. Немаше така, ништо. Малку поинаку. Немаше закон тоа, ние работевме. Полудио. Да ви кажам, Анте Марковиќ ни даде дозвола за предпријатие за производство на телевизиски предаватели. Да. А не за емитување програм. Во законот стоеше тогаш како дупка во законот, дека предпријатие што произведува телевизиски предаватели може да има тест, ама не програма, туку тест. Тест сигнал. Е, ние тоа го искористивме, па пуштивме и програма. Но сепак дојде време кога почна регулирање на фреквенциите. Од 80-ти... Закони се донесува. 93-та, 4-та, тука не да беше... Почна, и беше, во Штип мисля дека беше као центар на медиумска војна, ми се чини. Имаше борба, нови како медиуми. Не, како телевизија ТЕКО, како прва, нели, кога излезе телевизија ТЕКО, радио Штип се бунеше, зошто и некои други. А дали потоа телевизија ТЕКО... Штипски вестник ни беше
Подржувач. Голем подржувач. Штипски, мора вестник, да кажа. Штипски вестник, да се разбереме, беше место кај што беа концентрирани новинари, кои што беа вистински новинари и пишува како што треба. Затоа доп... беше така. И дописништвото на, на македонската радиотелевизија. Иако македонската радиотелевизија не е са, не беше наклонета кон нас, имавме. Но луѓето што работеа таму беа, беа подржувачи. Но овде во Штип беа прекрасни. Поспоменав е Павле Григорев, Коце Митрев. Коце Митрев, Павле, да, да. Потоа отидовте, отидовте во, во телевизија Ирис, меѓутоа после одредено време. После ја формиравме и телевизија Ирис 2. Во, во, мом, во тој момент имаше две приватни телевизии во, во Штип. Теко, и Ирис и Теко. Теко Ирис, да. А двете беа основани од мене. Е, со колеги, нели? А, така беше. Кажете ми, зошто се откажавте од медиумскиот бизнес? Повеќе. Повеќе причини? Повеќе причини има, па медиумски. Добро, па едно време не, не канеа и на новинарски округли маси. Uh-huh. Дојде Сорос, ни даде донација. Да, тоа е момент кој што беше клучен долари. За многу медиуми. Така. Пред Сорос дојде... Да, тоа беше некој Клинтон... како мит, дали е вистина или мит, Сорос на Датеко го финансирал? Не. Даде еднократна... А на Македонија? На медиуми. На медиуми. На пет телевизиски станици, ага, екзистирачки во Македонија, даде пари. Да, меѓутоа, да, во, во тој момент, нели го спомнав Дзинго, сакаше да отвора, А1 отвори пред него, А1 дојде Велија Рамковски. Постави и, нови стандарди, и тој со многу капитал влезе. Ја разгледа нашата опрема, нели, има пари, а тој ја отвори чисто заради од исти причини. Реклама за неговата бизнес. Унипроком, така се викаше. Mm. И тоа беа пионерските денови. А1 се отвори, а пред да се отвори А1, ја продадовме целата опрема наша, таква каква што беше почетничка, на, тел, на Центар за печат и радио Прилеп. Прилеп. Тогашниот директор Атана Стасески, мора да му се заблагодарам и вака, значи имаше визија и тој многу нам ни помага, помогна, може би и не сакајки, заради тоа што ја отвори на некој начин првата официјално отворена од... Со концесија. Немаше концесија тогаш, но присуствуваше на отварањето Васил Тупурковски, член на председателството на Југославија. Uh-huh. Во тој, во тој момент. Значи, фигура која што е абсолютно маркантна во тој момент, политичка фигура. Uh-huh. И, и го, ја, го поканија и ние бевме таму, му презентира телевизиска станица, а ние бевме срекни за тоа што еве конечно нема веќе МРТ или ЈРТ, Југословенска радиотелевизија и Македонска радиотелевизија. Како монопол, туку веќе се отварат простор и за други надвор од таа. Да, ма, дојдовме во време во кое што од тие почетни пробивања на пазарот и на повеќе партизмот и медиумски простор поголем, да, и приватни медиуми, дојдовме во време во кое што многумина сметаат дека имаме многу медиуми. Многу медиуми. А, ја не сум колко, колко да следите проблематиката во, во моментот, колку следите моментот, што работат медиумите? За жал не. Uh-huh. А, но, но едно време, се сеќавам, на округли маси ни плакеше Сорос, не е тајна. Одевме во, во Словенија, во Белград, одевме на округли маси. Се да се развием. Како прес, како новинари. Да. Одевме ние собствениците. Се учевме на некој начин, присуствувавме на тие, на тие за Балканот медиуми, даваа пари. Имаше од Америка за време на Клинтон International Media Fund даде 66.000 долари во опрема. Па се трудевме како без царина да ја. Зашо поклон е тоа? Так. Ни излез, ни излего пресрети од царина на Македонија. Има ли шанси денес да, да се инволвирате во медиумскиот бизнес? Сте размислували ли после тоа? После па толку после искусство... тоа помагав на многу телевизиски станици кои се отворија, кажав Прилеп, но може би уше на 10-15 во Македонија, директно сум бил инволвиран во проектирање, во изведување, во совети, во едно време... Меѓутоа немате план да, да инвестирате во бизнес? Не, не. Не, се занимавате сепак со, со медиуми во аматерскиот клуб за радиоаматери? Со електроника, радиотехника, цел живот. Така, се уште сте таму? Сега водам курсеви во, во радиоклубот, локалниот радиоклуб за млади. Има ли интерес? Има. Млади има секогаш... За техниката ќе има интерес кај младите, секогаш. Затоа што јас велам, нема родител кој што нема да сака неговото дете да научи нешто повеќе за техниката, оти цел живот ќе му користи тоа.
Па може ќе му текне и телевизија да направи. Не, само телевизија. Занаате тоа и... Да, да. Знаењето, знаете дека е секојаш. Ги гледате ли локалните медиуми сега? Што гледате на телевизија? Много редко. Много редко телевизија. Немате време да гледате телевизија? Немам време повеќе. Дали може би интернетот ја... Преку интернет ги добивам информациите. Може ли, еве, тоа прашање се постава постојано. Се жалат медиумите дека заради законите, заради тоа што не добиват пари, субвенции, маркетингшкиот пазар е мал. Меѓутоа, многу ми навела дека токму интернетот и социјалните мрежи може да ги уништат традиционалните медиуми. А, не би рекол да. Ако не се свртат кон... Традиционално, да, традиционалните рековте. Може би, но ке најдат начин. Приватната иницијатива е семокна. А најголем дел пресите се гледат и директно на Facebook. Ке најдат така начин. Се еве сега, имаме. Се на YouTube емитуваат емисии. Нели прво емитуваа на конвенционални телевизии, класични, ама дојдат до недоразбирање со уредништвото, излезат надвор и преку YouTube. Па да, и ова емисија оди на Facebook и на YouTube, ете. Така што... Значи, нема опасност од згаснување на медиумите. Напротив, се повеќе и повеќе ќе се отварат. Дали преку интернет ќе биде? Каналот ќе биде друг. Апсолутно, точно. Каналите ќе се менуваат. Начинот на достап, поготово сега во ова ера на дигитални технологии, многу е лесно да се произведе и видео, и аудио програма за слушатели. На YouTube. Ја имам YouTube канал исто. Многу ми се допаѓа електроника. Многу ми се допаѓа тоа што го кажавте како човек кој што почнал пред многу години со телевизија дека најскап производ се вестите. Така е. И тоа треба да осватат сите очигледно што. Но и дава голема мок. И најмногу пари носи. Дава мок и се разбира пари носи затоа што располагате со неслучајно максимата е кој располага со информациите, владее со така, светот. Многу ми е драго што споменавме некои личности кои што некои не се меѓу нас, некои ќе се препознаат, бидејќи тоа историја. Се времења, историја во денешно време, добро подсетување на времења во кој што почнуваше оно што е медиумски, нови медиумски времења кои што дојда до тоа дереджа до кое дојда, ама тоа што велите дека треба се прилагодува. Не велите дереджа, значи сигурно има прогрес. Оди нагоре на луѓе. Може да биде назад, дефинитивно. Може да има прилагоди човек на оно што е технологија. Но оди напред. Погледнете со каква опрема вие располагате. Да. Тогаш беше мисловна именка ова за нас. Така. Сега е ова фантазија. Да. И многу полесно е. Како не? И драго ми е што новинарите тогаш по големиот дел видоа дека тоа е нивна шанса. Колку повеќе медиуми ќе има, пазарот за нив како за работа ќе биде полесно. Нема да бидат ограничени на еден медиум и тој директор на тој медиум да може што сака да прави со нив. Дали ќе ги вработи, дали нема. Сега има да бират. Ако не е една друга, ако не е друга трета, ќе отиде. За добар новинар, секаде се наоѓа работа. Благодарам на разговорот. Благодарам и вам. И за подсетувањата на едни убави времења. И јас се подсетувавме заедно, да. Добро е што го направивме разговорот, да. За да слушнат како било некогаш кога се започнало со предавател Направи сам. Така му давај. Благодарам много. Благодарам и вам, пријатно. Не знам дали, не, знам, има уште многу што да се каже после овој разговор со Миле Кокотов. И повторно тоа ни заборавивме за хеликоптера да го правим. Ете, и реков заборавив и се, тоа е приказна во која, надвор од студио ни ја кажа при подготовката, приказна во која, значи да кажеме дека партнер на Миле Кокотов беше Петре Варадинов. Да. Заедно испиша многу интересни моменти, дел од нив слушнавме и еднаш имаше најава сериозна дека ќе се купува хеликоптер. Прашањето е зошто е Петре и рекол за да информираме побрзо. Да. Значи, не, дале, тоа значи... биле надвори од концептите за тоа како треба да изгледа на телевизија. Во секој случај тоа било многу храбро од нивна страна. Игор, кажа, значи... мислам дека во интервјуто кажа дека отвориле телевизија немале камера. Да, користеле камери од оние кои што снимаат свадби. Пријатели мои кои што ги знам, некои не се меѓу нас, веќе се потсетив на многу нешта. Еве за Петре Варадинов веднаш се потсетам, таа телевизија имаше проблеми од време на време кога сакаа да ги затвораат нешто, спомна Миле. Еднаш имаше ситуација во која сакаа да ги затворат нешто и им исклучуваа струја, тоа агрегат земаше од некаде. И имаше притисоци од полицијата и отиде со камерата некаде тука кај полицијата, кај СВР, имаше еден знак
дали една насочна улица или забранет правец, така некој застана пред него. Ние сме телевизија ТЕКО, а тоа е полицијата, ова е забранет знак. Ете, тоа е за нас, ние сме забранет, нешто така беше. Се мислеше, се правеа работи да се постигне целта. Беше интересно во сега случај, реков, и ден денеска стои таа антена на столбот антенски, да, како символ на Исарот. Многу пите се велеше дека не треба да биде таму, ќе се тргне и така натаму, ама тоа е символ на едно време. Дури да се тргне, може да се стави некаде во некој музеј, да биде како... Дефинитивно, помен. Дефинитивно. Многу интересни времења и беа спомнати некои личности, некои може би не се спомнати, ама има многу луѓе кои што се делат историја и би сакал почесто да имаме луѓе кои што оставиле некаков белег во Штип, да, може да регионот на еден ваков начин. Затоа што очигледно дека 89-та и 30-та години сепак е време во кое многу нешта се смениле и абсолютно има простор да се разговара на интересни теми. Така. Тоа мислам ние дека ќе превршуваме веќе со ова издание на Ненок на програма. Ви благодарам на сите кои што издржавте и ни изгледавте денеска. Гледајте не на Ирис телевизија, гледајте не на Facebook на Угада FM, гледајте не на Facebook на Ирис телевизија, гледајте, слушајте не на Универзитетското радио, секаде каде што можете, секој четврток во 18 часот и 30 минути. Ви благодарам на вниманието, имајте убава вечер.